Комуналните инспектори од Општина Струмица денеска на терен излегоа низ централното градско јадро да ја увидат фактичката состојба, колку угостителските објекти ги почитуваат законските одредби за одлуките кои тие ги издаваат за поставување маси и столови на јавна површина. Одлуката е децидна и во неа е наведено дека конкретно на потегот од Собрание до Градски парк, угостителите можат да закупат јавна површина единствено се до дрворедот, а се што е надвор од него е узурпација на јавна површина. Нашата екипа денес беше во обиколка со инспекторите, па од нив и разбравме дека речиси и да нема угостителски објект кој ја почитува одлуката. На узурпацијата во централното градско јадро, кое се повеќе станува тесно грло, реагираат струмичани. Велат, во вечерните часови дури небезбедно се чувствуваат да поминат покрај некои локали. Ова е евидентно, посебно ноќните часови. Луѓе со мали деца кои доаѓаат на овде, тешко да поминат. Не само што столови и лево и десно, него и конобарите поминуваат, прават гужва, зашто е ова така, мене не ми е јасно. А по мое мислење не би требало да биде така. Кој е во корист, кој не е, не е толку битно. Навечер може сметаат, ама така им е дозволено и така прават. Оние пак кои живеат во околните стамбени објекти, велат: не знаеме дали објектите до нас се кафе-барови или дискотеки. На пример, кафичето не би требале да се тука. Не би требале, пошто јас сакам да се одмарам, да спијам. А и тука прават неред, мотори се возе, нема се никаква дисциплина, култура, никаква. И тука секој, ако нешто рекламираш, право, знаеш ли кој сум јас? Знаеш ли на кој сум јас? Комуналните инспектори од Одделението за урбанизам велат дека по денешната обиколка и средба со угостителите ќе им остават неколку дена простор да ги повлечат издадените маси и столови надвор од дозволената рамка, а доколку и овој пат не ја почитуваат одлуката, ќе превземат поригорозни мерки.